За да може да се договараме се. Само да се подсобереме кој може. Онава кад за Не да бидеме да излезе повише. Да. Стевче е градоначалник и ќе остане засекогаш наш градоначалник, затоа што највише направи за оваа општина. И направи нова зграда, и базен за децата за до пето оделение ли. Ние сме изненадени и зачудени од нашето судство. Како може Чаир толку згради да се направат, никој да не биде осуден, а овдека за монтажни бараки, кои што може да се демонтираат, ако и служеа на населението на Карпош, да биде осуден човек. Ова е све е монтажа, нема бетон, нема цигли, нема тие работи. Затоа сме овдека сите собрани. Драги пријатели, крајно сме изненадени и зачудени од веста дека нашиот градоначалник ќе биде приведен и затворен. Викам нашиот, зашто ние, тој е наш беше и наш ќе остане засекогаш градоначалник кој што за оваа општина многу направи, многу изгради и за деца, и за возрасни, и за домаќинства. Кога ја слушнавме веста дека за оваа барака што е позади нас, која што е од времен карактер, изградена, за да послужи на администрацијата и самиот градоначалник овде да биде сместен и да ги вршат работите административни што треба за нашата општина, дека е од цврста градба го теретат и дека е градена со тврд материјал. Оваа барака тврдиме дека од времен карактер, монтажна, да оваа барака да се демонтира, да се средат панелите, да се изваде гипс картонот, да се изваде изолацијата внатрешна, да се прописно нареди и да ја пренесеме онаму кај што треба и кај што ќе одлучи судот. Со тоа да се увере, пред јавноста да се уверат сите дека ова не е тврда градба, овдека нема ниту малтер, овде нема цигла, овдека нема армирано бетонско железо. Ова се е монтажно и демонтажно. Дури да се увере јавноста, а поготово судот, кровната конструкција, да се цела тај на штрафови, да се одштрафи, таа е челична конструкција, прозорците исто можат да се демонтираат и со истите штрафови, кои што ќе бидат прописно извадени, на другото место, кај што ќе однесеме, ќе ги монтираме, истите лимови, истите прозори, истите штрафови ќе ги употребиме. Затоа ова е целиот народ, ова е еден дел овдека што дојдовме само еден мал протест да направиме и да ова лудило да се стопира и да се човекот ослободи од ова се невидени спреги и маки кои што се соочува да се бори со неправда. Ние сме овдека собрани обични граѓани. Има два-тројца некои мајстори што се овдека. Нешто они ќе завршат, нешто другите. Важно нас ни е дека да докажеме дека ова е монтажна барака, а него го теретат за цврста градба, за бесправно, а не направил никакво кривично дело, не повредил никого, не наштетил на никого. Него во оваа барака 14 години градоначалникот работи со своите вработени за оваа општина и ствара само добро. И сакаме нашиот Степче да го остават на мира и да си продолжи да си работи човекот како што треба. Поготово оваа монтажна барака ја направи за да заштеди пари, да не плаќаат кирија за престојот на администрацијата. И направи нова и изгради зграда која што е преубава, со сопствени средства, заштедени од престојот овдека, што не плаќаа кирија и што беа угостени, така да не ни успеа да влезе, а зградата нова е пуштена во употреба. Ја благодарам многу на сите на присуството, а поготово го молам судството да се издигне над се, да се престани со малтретирање и неправични одлуки носење, овој човек да се конечно ослободи.